Македонскиот правосуден систем функционира според принципот на пиши-бриши судски одлуки и пресуди. Мијалков најпрво пуштен на слобода, потоа вратен за решетки. Требаше судството да се отвори како пупка. Очигледно не се отвори, кој сака влегва, излегва и... Најчесто се гонат екс-функционери, значи и затоа борбата на избори е толку жестока, заради тоа што добивање на избори значи купување уште 4 години време на неказнивост. Не драматизирајте со проблемот со Бугарија. Свртете се кон домашните проблеми. Преговорите со Европската Унија не ви бегаат, но важно е да се фокусирате на приоритетите кои треба да ги реализирате во наредниот период. Plugging the holes means you have to make the legal loopholes go away that enable corruption. You have to adopt new laws to go to prevent corruption. And pumping means you have to go after those who are corrupt and bring them into court. Недела неработен ден, ново законско решение, за едни предност, за други детектираат слабости. Трошоците ќе бидат многу зголемени, продуктивноста секако намалена. Гледајте Трилинг вечерва 20 часот и 45 минути.